Советот на општина Долнени одржа 13-тата работна седница, на која советниците расправаа по десетина точки на дневниот ред. Меѓу другото, на седницата е верификуван мандатот на советничката Маријана Миленковска од ВМРО-ДПМНЕ, која доаѓа на местото од советничката Елена Тошеска, а советниците расправаа и по кварталниот извештај за минатата година. На дневен ред беа и советниците одлучуваа по буџетскиот календар на општина Долнени за оваа година, а ги усвоија и годишните планови за јавни набавки на општина Долнени во тековната 2014 и за енергетска ефикасност за 2014 година. На последната седница, Советот на општина Долнени одлучуваше и по барање за вклопување на бесправно изградени објекти во населеното место Житоше, а ја дополни и одлуката за организирање на делокругот на општинската администрација на општина Долнени.